Кубус е формиран во 92-ра година како приватна фирма, не е со приватизација формирано. Формиран е со напорен труд на сите вработени. Значи, работата е во градежништво и дали е семеен бизнис, може да се каже дека е семеен бизнис, бидејќи, но не на едно семејство. Семеен бизнис на повеќе семејства. Како почна да се шири со вработени, почнавме да се третираме меѓусебно како едно семејство. И почнавме да си ги заменуваме презимињата со Кубус. Почна да се зголемува обемот на работите, па рековме дека проектирањето може да го одвоиме, бидејќи скоро сите проекти беа од мене изработени. И ја оформивме ЦБС проект пред некои 7-8 години. По обем имаме еден објект кој што е во Русија од групацијата на хотели Корстон, 92.000 квадрати беше тоа. Потоа, да речеме, би го издвоила како инженерски интересен објект, објектот на Фармацевтски факултет во Скопје. Друго би издвоила објекти, како да речеме, интересни локациски, кои што едниот е баш во самиот центар на Москва, блиску е и до Кремл. Требаше да се вклопиме во таа околина која што е градена во времето на Екатерина Велика. Би го издвоила мојот, да речам, омилен, но не поради нешто друго, туку што ми беше 100-ти проект, објектот на Партизанска, деловен објект е тоа, на сам почеток на Партизанска. Битно е, ми се чини, најмногу личните афинитети. Дали образованието е пресудно, не би рекла дека е пресудно, секако е обавезен дел и е значајно. Меѓутоа, имало архитекти и без образование, па оставиле дела од светската архитектура. И секако соработниците, без нив не е можно да се произведе ниту проект, ниту објект. И сега во моментот имам токму од Украина соработници, кои што почнавме да работиме пред да им почне војната, меѓутоа луѓето продолжуваа да работат во такви услови какви што имаат, многу тешки, меѓутоа работиме бидејќи работиме битна работа, филтер за индустриски објект, во кој што се вклучени десетина разни инженерски области и е значајно за инвеститорот, но и за сите нас овде во градот. Ќе ни го прочисти воздухот, нели? Имам среќа што со семејството сме колеги, поддршката се подразбира, бидејќи на сите им е потполно јасно какви откажувања и каков ангажман е потребен за оваа работа.